Затворени во собствените домови. Вака во една реченица би можел да се опише животот на околу 5000 граѓани кои живеат во близина на фабриката Paper Mill во Кочани. Црниот чад и смог се нивно секојдневие. Кочанчани кои живеат во близина на фабриката за хартија Paper Mill со едночасовен мирен протест го искажаа револтот од загадувањето кој го прави фабричкиот оџак. Масовен протест на кочанчани пред фабриката за хартија Paper Mill. Револтирани се велат зашто и покрај сите укажувања и инспекциски контроли од фабричкиот оџак излегува црн дим и отровни материи. Жителите на Кочани и граѓански активисти денеска пред фабриката за хартија Paper Mill повторпат протестираа поради загадувањето од фабричкиот оџак. Жители и граѓански активисти со заштитни маски денеска пред кочанската фабрика за хартија Paper Mill третпат протестира. За кочанската компанија Paper Mill предложена е казна од 20.000 евра и обврска за 2 месеци да вгради филтер за да го запре загадувањето на воздухот со 10 PM частичките. Нови протести против фабриката Paper Mill најавуваат кочанските активисти за чист воздух. Тоа е една од најчесто посетуваните компании во Република Северна Македонија од страна на инспекторите. Кочанчани на масовен протест против аерозагадувањето кој го предизвикува фабриката за хартија Paper Mill. Ова е четврто поред собирање пред фабриката или пред местото на злосторството, односно Paper Kill, како што го нарекуваат граѓаните на Кочани. Кочанчани обвинуваат дека загадувањето од фабриката го зголемил бројот на канцерогени и белодробни заболувања меѓу населението. Оваа фабрика цели 2 години ги труе жителите на општина Кочани. За нас пред се е важно здравјето на граѓаните и само здрави граѓани можат да дадат и здрава економија. Општина Кочани бара од Државниот инспекторат за животна средина да утврди дали фабриката за хартија Paper Mill ги почитува стандардите за работа согласно а интегрираната дозвола. И ова мерење ќе биде исто така во присуство на инспектор, каде што ќе обезбедиме дека нема да се стави некоја друга пелета, освен таа пелета која што се користи во условите. Дали Paper Mill ќе работи или ќе стави клуч на врата до вградувањето нов филтер зависи од последното мерење на чадот што излегува од фабричкиот оџак. Загадувањето од Paper Mill се мерело во неакредитирана лабораторија. Фабриката Paper Mill од денеска ја стопира својата работа во Кочани. Генералниот директор Јулијан Даскалов вели дека на овој чекор се одлучиле поради тоа што Државниот инспекторат за животна средина им издаде решение поради загадување на воздухот. Нејасно е зошто инспекторатот за животна средина одбира да уважи мерење на само една лабораторија. Не смееме да дозволиме да донесеме одлука која што не е базирана на нашите закони. Тоа значи дека Државниот инспекторат треба да утврди дали ги исполнил условите за добивање или одржување на интегрирана дозвола. Јас живеам на 100 метра тука, последната тераса највисокото. Рачунете како ми на мене, дали смеам малиште да изнесам, дали јас можам да излезам на терасата. Кочанци ја добија првата еко битка во војната против загадувањето на амбиенталниот воздух и животната средина. На 5 јануари, односно вчера, Paper Mill доби наредба да престане да го користи котелот на пелети и да премине на плин. Последните мерења на аерозагадувањето од фабричкиот оџак на фабриката за хартија Paper Mill во Кочани покажаа емисии на токсични гасови над дозволените гранични вредности. Оваа фабрика беше потенцирана како главен загадувач на воздухот во Кочани. Чадот кој излегуваше од низините оџаци и создаваше непријатна миризба, 4 пати поред ги доведе во ситуација граѓаните на Кочани да протестираат. Па смедеме да се прават операција, мене смете кудиш. Па се прават карцером и тоа ми смете кудиш. Тоа е целата работа.